Во 2017 година 158 работници доживеале несреќа при работењето, од кои 24 загинале, покажуваат анализите на Сдруженијето за заштита при работа. Според податоците, стапката на смртни случаи во Македонија изнесува 3,22, односно процентот покажува дека на секој 100.000 вработени загинуваат 3 лица. На одбележувањето на Светскиот ден за безбедност и здравје при работа, од Сдруженијето организираа трибина на тема «Подобрување на безбедноста на младите работници и крај на детскиот труд», на која порачаа дека треба да се работи на подигнување на свеста за ризиците поврзани со работното место. Ние во Република Македонија немаме лична одговорност. Кога зборуваме за несреќи на работа, кога зборуваме за компензации поврзани со несреќи на работа, јас толку години, две децении сум во оваа проблематика, јас реално не знам колку има судски случаи кои завршиле со компензација на некој вработен кој бил, да кажеме, повреден на работното место. Најголем број на несреќи се случиле во Скопје, дури 59, пошто следи Куманово со 13 несреќи при работа. Најзагрозени пак биле работниците во дејноста, јавна управа и одбрана, задолжително социјално осигурување и градежништво. Несреќите најчесто се случувале во месец април, а во октомври се случиле најголем број на смртни случаи. Според Милан Живковиќ, представник од канцеларијата на фондацијата Фридрих Ерберт, диалогот е клучен за остварување на работничките права. Потребно е првично седнување на заедничка маса, разговарање за овие проблеми, а радува фактот што веќе иницијативите се поздравени и од ресорните министерства, од институциите. Сите ние сме работници. Без разлика дали е некој собственик, дали е некој вработен, дали е некој на раководно место, сите ние сме работници, сите ние ги чувствуваме ефектите од небезбедните услови за работа. По повод денот, денеска беше промовирано Сдруженијето на инженери за заштита Тутела, но и Стручното списание за безбедност и здравје при работа.